Почитувани, социјалниот дебакал кој компанијата Баргала веќе неколку години го приредува во Штип, бара реакција и од градоначалникот на општина Штип, Сашко Николов. Без оглед на фактот што станува збор за семејна фирма, како татко на градот мора да се произнесе за социјалната катастрофа на стотина семејства кои останаа без основна егзистенција. Градоначалникот има сериозна надлежност во областа на економскиот и социјалниот статус на граѓаните, па како и во секој друг случај, би требало да превземе итни и неодложни мерки за санкционирање на последиците, како и на причините за оваа социјална катастрофа. Несомнено, Баргала е најголем производител не само на кожарски производи, туку и на проблеми и неправди во Штип. Па оттука се поставува прашањето и за моралниот и етичкиот кредибилитет на сегашниот градоначалник. Истиот во неговите изјави ветуваше решавање не само на комуналните проблеми, туку и на економските и социјални проблеми на неговите сограѓани. Или мојата Баргала е само за шоу-бизнис емисии, а кога имаме една ваква ситуација, тогаш Баргала станува компанија во која градоначалникот нема никакво влијание.